to baba nebije tam a srdce tomu je veselo. Zdraví svi te mladi, i mi je pokraj vas postarite. Традиција која е наследена од постарите мештанија се негува и ден денес е тоа што подготовките за празникот Петровден започнуваат неколку денови порано. Жените во очи на празникот Петровден, поточно на Иванден, собираат папрат и цвекиња, кои се носат во црква, се прават венчиња и потоа со нив се китат домовите. Оттука започнуваат сите подготовки за празникот Петровден. Утрото на Петровден најпрво се оди во црква, облечени во носија со погача која жените за овој празник ја месат. Тоа е свето лепче, украсено со црковни елементи. Се палат свеки за здравје, му се поклонуваат на светецот, ја слушаат литургијата и така сите семејства ја започнуваат својата селска слава. Оној кој постел во Петровденскиот пост се причестува и се пеат погачите. Празникот Петровден, за разлика од овој предел, Тајмиште, во другите предели повеќе се смета за црковен празник, и на овој ден може да се работи зашто е во време на жетва, а според верувањето, дури и светецот, Свети Петар, тој ден земал срп и жнеја. Во минатото се правеле по неколку свадби за овој ден, без разлика во кој ден од неделата се слави. Младите невести од овој крај се облекувале во носија, која се разликувала од носијата на жените само во китењето на главата. Тие на главата носеле пемпезар. Оваа носија е многу слична со галичката невестинска носија. На овој празник, во минатото се играле традиционални македонски ора, кои биле пропратени со зурли и тапан, а денес заменети со современи инструменти. Во минатото жените пееле и играле ороводни песни кои самите ги изведувале, независно кој го водел орото, мажи или жени. Исто така интересен дел од традицијата е лицитацијата, наддавање, што се одржува во дворот на црква. По завршувањето на обредите од селската слава, мештаните ги отвараат вратите на своите домови и ги пречекуваат гостите со богата трпеза. Убавината на тајмишката оригинална носија, машка и женска, го доловува времето кога нашите предци со вештите раце ги припремале свадбените рува.
оваа носија е одредот на најубави носији од западниот дел на нашата земја и е идентична со Мавровскиот и Реканскиот крај. Прекрасниот колорит и автентичноста ќе го обојат и овој Петровден и повторно ќе биде празник за очи и воздишка за душа. Со раскошни носији, езгији, обреди и ритуали.